Ja sam vo Mira, тоа е дел од провинцијата Венеција и од Нокелска информациите официјални се дека е прогласена за црвена зона се до 3 април. Се уште не сум излегла, ќе излезам по ова интервју, по овој разговор. Во оваа црвена зона влегуваат и провинциите Тревизо и Падова. Мерките, значи, нови се дека се препорачува да се избегнува секој вид на движење надвор од местото на живење, доколку истото не е цврсто мотивирано. Поместувањата треба да бидат пред се за професионална работа или од здравствени причини. Во моментов се наоѓам дома, во Мира, на 20 км од Венеција. По воведувањето на новите мерки, откажавме планираната прошетка за денеска до градот на водата. Станува збор за препораки. Не се тоа забрани цврсти, меѓутоа препораките се многу ограничувачки. Моето излегување треба да биде со мотивирани причини. Јас можам да излезам доколку имам здравствени проблеми, доколку треба да отидам во продавници да купам храна или за работа, односно бидејќи имам две деца доколку треба да ги однесам во овој случај на доктор. Значи бројот тука се зголемува. Последните бројки до сега што успеав да дојдам се 658 лица на ниво на регион, од кои што 47 се на интензивна нега, а 14 лица се починати. Остануваат, значи, отворени продавниците, аптеките, тоа е важно да се каже, доколку се гарантира дистанца меѓу луѓето од 1 метар и баровите и рестораните од 6 до 18 часот. Се останато е затворено, односно секоја форма на социјален живот треба да се избегнува, па така остануваат затворени универзитетите, училиштата, театрите, музеите, спортските клубови, дискотеките, базените, спа центри, салони за убавина, културолошки центри.